вечер во Бекстейдж. Ексклузивно со Тијана Дапчевиќ. Првото интервју на македонската представничка на Евросонг 2014 во Данска. Победнички, Металурго прегази Пик Сегет. Вице-шампионот на Чекор од Лига шампиони, а Бекстейдж во Чекор со него. Од неизвестност и соблекувална до триумф и еуфорија. А не очекував искрено дека ќе биде вака. Јутајте, тој сон ми се оствари. Ја сам задоволен, али не еш готово. Ја морам мало смирити страсти. Се супер резултат, али нема опуштања. Првите импресии на хероите, но и првите совети на родителите. Светски, омилениот ремиксер на Дженифер Лопез доаѓа во Македонија. После Мајами и Бица, португалската диджеј атракција Руи да Силва на журка во Прилеп. Подготвително, како безболно да го пребродите 1. Септември. Неколку корисни совети кои враќањето во училишните клупи ќе го направат песна. Не пропуштајте, ново издание на Бекстейдж, вечерва на 1.